Јас сум Зоран Балов, тренер во кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Трајковски Марко, тренер на кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Јас сум Драгослав Андревски, тренирам во Кошаркарската лига Академија Баскет и препорачувам да гледате МТМ лига. Јас сум Ајтов Александар, тренирам во Кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледате најдобрата МТМ Кошаркарска лига. Драги гледачи на МТМ телевизија, здраво и добродојдовте во третото издание од шестата сезона од проектот МТМ Кошаркарска лига за сезоната 2015-16. Во денешната емисија ќе видиме три доста квалитетни и неизвестни надпревари кои се одиграа во спортската сала Македонски херои, а ќе ги видиме децата од генерацијата 2003-2004 кои го одиграа второто коло во новата сезона. Освен надпреварите, ќе може да ја погледнете и стандардната рубрика Топ 5 на најдобрите потези од ова второ коло во генерацијата 2003-2004, ќе ги видиме најдобрите 5 потези од Јадранската АБА лига, од Кошаркарската Евролига и од НБА лигата. На крајот на емисијата ќе го најавиме и второто коло кај генерацијата 2001-2002. Почитувани гледачи, останете покрај малите екрани во следните половина час, затоа што започнува 96-тото издание на МТМ Кошаркарската лига. Чест да го отворат ова второ коло во генерацијата 2003-2004 ја имаат тимовите на Академија Баскет и Карпош Соколи. Официјални суди од Македонската кошаркарска федерација се Бисера Јакова и Мија Божиновска. Во следните 10 минути ќе ги погледнеме на интересните моменти од овој надпревар. Надпреварот започна со иницијатива на Академија Баскет кој го имаа почетното водство. Сепак кошаркарите на Соколи започнаа со својата реализација и за кратко време ја достигнаа минималната предност на Академија Баскет. Првата четвртина беше воедно и почетно испитување на силите, па така не се постигнаа голем број на поени. Оваа четвртина ја добија Академија Баскет со 8:6. Во вториот дел, добрата игра на Академија Баскет продолжи, па истата резултираше и со резултатско одлепување од Карпош Соколи.
Тие во овој период не беа расположени за игра и поентирање, а во одбраната одиграа доста слабо што ги чинеше со негатива која ја остварија во овој период од надпреварот. Now tell me who can stop me. I'm in the zone. Competition's none in the league of my own. All about the W. I'ma bring it home. Тоа го искористи Академија Баскет и по првото полувреме имаше солидна предност од 18:13, а вториот дел повторно им припадна на Академија Баскет со 10:7. Во третиот дел гледаме сосема спротивна слика. Карпор Соколи одлично го започна третиот дел, додека играта на Академија Баскет не беше иста како во првите две четвртини. Како што се ближеше крајот на третиот дел, така кошаркарите на Карпор Соколи се повеќе ја намалуваа предноста на Академија Баскет. Со одлична игра и реализација во нападите, Соколи го достигна резултатот на Академија Баскет и овој период ја анулираше предноста на Академија Баскет, па така на семафорот стоеше изравнет резултатот 24-24. Овој период Карпор Соколи го доби со 11:6. И во последниот период и двата тима се менуваа во водството, буквално се играше кош за кош. Ниеден од тимовите не создаде поголема предност од 2 или 1 поен, па така надпреварот се движеше во неизвестна и драматична завршница. Во последната минута, кога и двата тима беа во бонус, се изведуваа слободни фрлања и на двете страни од теренот. Во една таква завршница подобри и попрецизни беа кошаркарите на Карпор Соколи, кои стигнаа до победата на овој доста интересен надпревар. Into the rings on. Hey, look, I'm headed for greatness, and it's not tell me who can stop me. I'm in the zone. Competition's none in the league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne. Now who can stop me? I'm in the zone. Competition's none in the league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne. I'm in the zone. In the zone. In the zone. На крајот Соколи славеа со 34-33. Кај победниците Карпор Соколи надобар со 14 поени беше Тома Шалев, по 6 постигнаа Мартин Оровчанец и Јосиф Јаколевски, а 4 коша даде и Мартин Бурчевски. Кај Академија Баскет најефикасен беше Антонио Цаневски со 11 поени, 6 даде Игнат Иванов, а по 5 коша дадоа Никола Неделковски и Виктор Блажевски. Здраво, сум Миле Траковски, тренирам во кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Никола Неделковски, тренирам во кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Арсов Михал, тренирам во кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија.
Во вториот надпревар од второто коло во МТМ Кошаркарската лига во генерацијата 2003-2004 се сретна тимовите на Илинден и Квиско Баскет. Во следните 10 минути ќе ги погледнеме најинтересните моменти и од овој надпревар. Кошаркарите на Квиско Баскет во првата четвртина ја имаа контролата на топката и резултатот, па така во овој период тие беа тимот која имаа повеќе иницијативата на теренот. Тоа резултираше со предност од 13:7 во првите 10 минути од надпреварот против Илинден. Сепак во вториот дел кошаркарите на Илинден ја стабилизираа својата игра и не дозволија многу поени во својот кош. Со одличен напад и добра реализација, тие фатија резултатски приклучок на мечот и до крајот на првото полувреме и втората четвртина го достигнаа водството на Квиско Баскет од првата четвртина. Илинден на овој период го доби со 8:4 и на полувреме имаше минимална негатива од 2 коша за 17-15 во корист на Квиско Баскет. Во третиот дел повторно добра игра на кошаркарите на Квиско Баскет, нешто слично како во првата четвртина. Квиско Баскет одлично се снајде по паузата и тоа го искористи на најдобар можен начин. Тоа беше клучно за овој надпревар и лошата игра во нападот на Илинден, каде постигнаа најмал број на поени. Квиско Баскет со 10:5 ја доби третата четвртина и пред стартот на последниот период од средбата имаше солидна предност од 27-20. Во последната четвртина кошаркарите на Илинден тргнаа со сите сили во обид да направат пресврт на надпреварот. Квиско Баскет помалку избунети од пресинг играта на Илинден делуваа помалку изгубени на паркетот, а тоа го користеше Илинден да го полни кошот на Квиско Баскет. Тука беше и лошата реализација на Квиско, што резултираше со топење на предноста и како што се движеше крајот на надпреварот, така неизвестноста беше се поголема. Got so many shades they thought I had a lazy eye. Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go that casket better cost. Илинден играше како сега да започна надпреварот, па така ја имаше во целост контролата на резултатот и играта. Тие го достигнаа водството на Квиско Баскет и за прв пат на надпреварот го имаа водството. Our boss is one who guarantee we gon' meet. Fuck a blog dog, cause one day we gon' meet.
I'ma spaz on your ass like I'm on knee. Or double stack, better nigga, double that. Jerry Jones money, nigga, you a running back. Herschel Walker, Bo Jack. Криско беше во позиција сега да го брка резултатот на Илинден, но никако не успеваше да го достигне. На крајот во неизвестна пенал завршница, Илинден се одбрани и стигна до победата на овој драматичен надпревар со 36-33. Последната четвртина Илинден ја доби убедливо со 16:6. Кај победниците Илинден со по 8 поени најдобри беа Тео Ристовски и Наум Симјановски, додека 7 постигна Александар Атанасовски. Кај Криско Баскет беше најдобриот играч и поединец на надпреварот Милко Божиновски кој постигна 12 поени, додека Филип Миладиновски постигна 7 коша. Здраво, јас сум Војан Станосев и вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Дарко Соколов, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Предраг Самаджиски, кошаркарски репрезентативец на Македонија, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Марин Докудовски, гледате МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Јас сум Синиша Аврамовски. Јас сум Јане Петровски. Јас сум Тони Гачаров. Јас сум Димитар Мераковски. Јас сум Тони Симич. Јас сум Костовски Александар. Гледате МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. И во третиот и последен надпревар од денешната програма се сретнаа тимовите на ФНП Академија и Лирија. Во следните 10 минути ќе ги погледнеме најинтересните моменти од овој надпревар. Доста изравнето започна и овој надпревар и слободно можеме да кажеме дека ова коло беше најнизвестно досега во 6-та сезона на МТМ Кошаркарската лига. По почетното водство на ФНП Академија, кошаркарите на Лирија во вториот дел од првата четвртина влегоа во ритам и го достигнаа водството на ФНП, за да до крајот на овој дел да поведат и со 12:10, што беше и резултат по првите 10 минути.
Во вториот дел и двата тима се менуваа во водството, се играше доста офанзивно, а стрелците беа расположени за игра. Така тимовите не направија некоја позначителна разлика и надпреварот како што почна, така и заврши во првото полувреме. Лирија минималната предност ја задржа, а ФНП Академија не дозволи поголема предност на Лирија. (23-22) по првото полувреме за Лирија. Во третиот дел, конечно, ФНП Академија беше тимот кој подобро се снајде од своите противници и најпрво го изрмни резултатот, а потоа и стигна до водство кое беше минимално. Лирија малку попушти во реализацијата на нападите и постигна помалку кошеви во овој период од средбата. ФНП Академија со 11:8 ја доби третата четвртина и имаше пренос од 33-31. Во последниот период Лирија како да ги чуваше силите за последен атак кон противничкиот кош и буквално се им одеше од рака. Лирија за кратко време стигна до водство со серија поени за кои кошаркарите на ФНП Академија немаа решение. Лирија само ја зголемуваше предности и на крајот стигна до победата. Убедливо, најдобра четвртина за Лирија во целиот надпревар што се покаже како клучна за конечниот исход на надпреварот. Со 18:8 Лирија ја доби оваа четвртина, но го доби надпреварот со 49-41. Кај победниците Лирија со 12 поени најдобар беше Харис Фейзула, 11 постигна Арбен Рамадановски, а 9 постигна Енсар Абдула. Кај ФНП Академија со 17 поени најдобар на надпреварот и во својот тим беше Димитар Ангеловски. По 7 постигна Милјан Живковиќ и Андреј Тодев, а 5 поени постигна Лука Станковиќ. Јас сум Божидар Гилевски, тренирам во кошаркарскиот клуб Киндер Мини Баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Ѓокица Ѓошевски, тренирам во кошаркарскиот клуб Илинден, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Марко Василев и тренирам во кошаркарскиот клуб Борец, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас се викам Јован Александровски, тренирам во кошаркарскиот клуб Квиско Баскет и вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Матеја Стеков, тренирам во кошаркарскиот клуб Квиско Баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Следува рубриката Топ 5, каде ќе ги видиме најдобрите 5 потези од ова второ коло во МТМ Кошаркарската лига кај генерацијата 2003-2004.
Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. А како тоа го прават најдобрите, погледнете во најновите топ 5 потези во АБА лигата, Кошаркарската Евролига и NBA лигата. Christina Aguilera. Miss Worldwide. Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está arriba. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está arriba. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está arriba. Miss Worldwide, Christina Aguilera. I see the future, but live for the moment. Makes sense, don't it? Now make dollars, I mean billions. I'm a genius, I mean brilliance. The streets is what schooled them and made them slicker than Slick Rick the ruler. I've lost a lot and learned a lot, but I'm still undefeated like Shooter. I'm far from cheap. I break down companies with all my peeps. Baby, we can travel the world and I can give you and all you can see. Time is money, only difference is I own it. Like a stopwatch, let's stop time and enjoy this moment, darling. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment.
Јас сум Маријан Лазовски. Јас сум Драган Василов Цевкан. Јас сум Лазар Пуловски. Јас сум професор Александар Туфекчиевски, председател на Федерацијата на училишен спорт на Македонија, а вие гледајте МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Никола Николовски, тренер во кошаркарскиот клуб Киндер Мини Баскет. Гледајте МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Филип Тодоровски, тренер на кошаркарскиот клуб Киндер Мини Баскет. Вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Почитувани гледачи, тука завршува и третото издание од 6-та сезона на МТМ Кошаркарската лига за сезоната 2015-16. Ние повторно се гледаме следната недела со надпреварите од нашата лига, која вие почитувани гледачи ексклузивно можете да ја гледате на програмата на МТМ телевизија. Следната недела ќе ги видиме децата од генерацијата 2001-2002 кои ќе го одиграат второто коло. Почитувани гледачи, останете и понатаму со програмата на МТМ телевизија, а со новите кошаркарски возбудувања во нашата лига се гледаме повторно за 7 дена. Поздрав!